Имам индиции и многу од компаниите кои што се некако поврзани со здравствениот систем во Македонија, доаѓаат кај мене и сведочат за огромен криминал кој што се случува. Кога велам огромен криминал, мислам на тоа дека тие ги исполниле своите обврски според договорот, кој што се барал од нив, а за да им биде платено, се бараат проценти повратни од страна на лица кои што се дел од Министерството за здравство, но и од фондот. Што значи тоа? Тоа значи дека криминалците и таму ги завземале клучните позиции. Се додека криминалците царуваат, луѓето ќе ни умираат по ходници, нема да добиваат нега здравствено, онаква каква што треба да добиваат. И се додека овие криминалци се таму каде што се, луѓето кои што им е потребен лекот Трикафта нема да го имаат во оние количини кои што треба да го имаат.